Под мотото „Да читаме заедно“ по втор пат во Струмица е отворен саем на книги на отворено. Изложбено-продажниот саем е вдолж Струмичкото корзо, на кој љубителите на пишаниот збор имаат можност за голем избор на книги од повеќе области. Саемот го отвори градоначалникот Костадинов. Убеден сум дека отвореноста на саемот под убавото струмичко небо, отвореноста на овој наш струмички плоштад и отвореноста на срцата на организаторите ќе резултира со отварање на што поголем број книги од страна на читателите и збогатување на нивните домашни библиотеки. Ве уверувам дека Општина Струмица, како и досега, така и во иднина, ќе го поддржува овој саем сѐ со цел популаризација и афирмација на книгата. На саемот се присутни 15 издавачки куќи. Има книги од белетристика, фантастика, драми, разновидни енциклопедии, духовна литература, поезија, но и книги од повеќе области. Ќе бидат присутни сите најеминентни издавачи од Македонија во интерес на заинтересираноста на љубителите на пишаниот збор од Струмица. На саемот се изложени книги на 15 издавачи, воедно користам можност да најавиме и за попустот на издавачите кој се движи од 20 до 70%. Ваквите саеми се потребни бидејќи на тој начин младата популација директно се приближува до пишаниот збор. Оваа манифестација е добра за граѓаните на општина Струмица и ние мислиме дека треба да се одржува и следните години кои што доаѓаат. Младите, радосна вест е тоа што се присутни многу младите деца кои што се навистина заинтересирани за пишаниот збор и се надевам дека тоа ќе продолжи во идно време и ќе вроди плод кај сите граѓани кои што сакаат да имаат читан збор малце повеќе во нивните карактери. Саемот во Струмица ќе биде отворен до 24 мај, а го организираат Младинскиот совет, Академијата АБЦ и локалната библиотека „Благој Јанков Мучето“.